Evene, во делот каде што е оброкот на денот, но после празниците малку го кратиме оброкот, затоа што ви препорачуваме и вие тоа да го правите, односно да внимавате со внесувањето на храна, посебно новогодишната ног, после тоа први, нели, Татјана, ке се согласиш сите, некако си дозволуваме и си претеруваме со исхраната. Посебно е лошо, во наводници лошо, нели, но кога немаме усул, барем оние кои што сме внимавале периодот пред Нова година, кој што држале диети и така натаму, и навистина е многу голем проблем за самиот организам. Шок. И шок се разбира овие празници. Така што, затоа сакавме некако оваа недела да вметнеме малку повеќе разговор со нашите пријатели нутриционисти кои што ни доаѓаат во оброкот на денот, да предложиме оброк за детоксикација и малку со совети да влијаеме кај нашите граѓани, оние што не гледат. Татјана Павлова, веќе ја видовте. Срекна Нова година, срекни празници. Одма ја со поклоните. Знаеш колку е убава вака поклони која се дава? Благодарам за вниманието. Ова ти е од Телма, нели, како благодарност за нашата соработка изминативе сезони и она што ќе се продолжи и во ова следна и во ова нова година. Ви благодарам уште еднаш. Значи, поздрав до гледачите, да ги честитам новогодишните и предстојните Божикни празници. А во однос на телевизија Телма, јас сум и благодарна што и оваа година прво гостување ми ја возможија токму во оваа куќа. Нема, нема бегање од нас. Нити од нас, ни од тебе. Задоволство, така, да. Наистина, задоволството е обострано и затоа што знаеме дека, нели, споделуваш со нас и убави рецепти, но оно што е битно, добри совети, корисни совети кои што гледачите ги препознаваат и треба да ги препознаат, така што нели сакавме навистина да влијаеме и во денешното твое гостување со малку повеќе посветеност на здравјето што се несува до исхраната и како да си направат една детоксикација, малку прочистување, па после Божик доаѓа пак има јадење. Многу нормално, да, така. Добро, храната има и социјален момент во кој што навистина така треба да уживаме и тука така се согласувам без разлика што мојата професија друго вели. Меѓутоа, детоксикацијата, односно човековото тело е еден сложен систем во кој што нам ни личат некои едноставни процеси, меѓутоа се навистина физиолошки сложени процеси. И кога станува збор за детоксикацијата, прво телото нели треба да ни даде некој сигнал дека нас ни е потребна детоксикација. За да ни даде сигнал дека треба детоксикација, ние предходно треба да сме направиле интоксикација на телото. Или тоа значи сме го нарушиле балансот во на нашиот микробиом. Значи секој човек си има свој микробиом. Во нашиот дигестивен систем живеат добри и лоши бактерии. Е сега што доминира? Значи она со кое што ние сме ги нахранили. Во однос на храната која што ја консумираме за празниците, значи висококалорична, високопроцесирана храна, многу малку е застапената свежата храна која што е извор на ензими, диетални влакна и така натаму, и поради тоа значи наеднаш можеме да почувствуваме некои симптоми како што се мачнини во желудникот, како што е надразливост, несоница, значи сонот ни е пореметен, надуеност, собирање на отоци бидејќи сме користеле повеќе солена храна и така натаму. Ако некој од овие симптоми ги имате, дефинитивно е потребна детоксикација. Убаво е да се споменат симптомите, нели, за да знаеме кога ни е потребно, но и да немаат симптоми, убаво е малку, нели, да се намали со храната и малку да се смени. Па среќа што се уште сме, односно сме во последната недела од Божикниот пост. Искрена да бидам, јас секогаш го преминувам Божикниот пост токму заради епизодите на прејадување за нова година. И искрено, реално би требало секој од нас колку може да го применува постот, затоа што навистина постот не е случаен. Тоа е навистина чистење на телото, затоа што растителната храна не содржи холестерол. Тоа сме го говореле и растителната храна значи содржи многу ензими, особено зачините. Еве денеска конкретно ќе ги спомнеме зачините, бидејќи тие играат многу голема улога во процесот на детоксикација. Меѓутоа, кога веќе постиме, треба да внимаваме како после тоа да ја вметнеме она храна од животинско потекло. Значи, тука би дала совет и акцент, значи, постепен. Да не се преадуваме, да не во истиот ден да не бидат внесени млечни производи и месо,
да не би да днесени јајца све наеднаш, не. Навистина тогаш џабе сме го терале целиот процес. Да, да. Не, ама и веројатно веднаш ќе имаме шок на. Да, да, да. Ќе ги почувствуваме овие симптоми што токму од сега ги напоменав. Јасно. Добро, ќе преминеме повторно на совети, да, нели, анализа, како треба, што треба, што се несува до детоксикацијата, но да презентираме и што ќе правиме, па додека си разговараме, како и секогаш, да, нешто ќе сготвиме, односно ќе ви дадеме добар предлог. Така, тука гледаме многу работи гледаме. На бој, не, не, изобилие на бој, така е, нешто што сакам да напоменам. Меѓутоа, кога станува збор за интоксикација, mm-hmm, бидејќи сме во овој зимски период, каде што аерозагадувањето е доста високо, морам да кажам дека ние сакали или не сакали, особено бидејќи живееме во централно градско подрачје, сме интоксицирани од тешки метали. И тука како можеме, ние можеме само преку храна да се помогнеме. На друг начин не можеме да влијаеме, бидејќи на вистина олово, жива, кадмиум и така натаму се насекаде околу нас. Колку некогаш и здраво да се храниме, од тоа не можеме да избегнеме. Па еве до мене е на пример зелената, зелениот лист на зеленчук, би кажала дека токму во овој период од годината треба зелениот зеленчук да ни биде достапен. Значи се што содржи хлорофил. Зошто? Бидејќи постојат цврсти научни истражувања дека хлорофилот буквално ги заробува тешките метали. И нешто интересно што би кажала за зелениот зеленчук, се тоа познавачите на хемијата, кога ќе ја видиме хемиската формула на, на хлорофилот, во средина има магнезиум. Значи, магнезиумот ни е елемент кој што е релаксатор и е толку потребен на нашето тело. Кога станува збор за детоксикација, како треба да го почнеме процесот? Значи, најпрво треба се смириме. Детокс нас не треба кога имаме високо ниво на хормон на стресот, односно кортизол. Зошто тоа не е добро за нашето тело? Бидејќи едноставно дигестивниот систем не работи тогаш. Не може да ја вари храната. И непроварената храна, всушност, е предмет на паразити. И од тука започнуваат сите болести. Не случајно велиме дека дигестивниот систем е вториот мозок. Да. Значи, најпрво треба малку да се смириме. Е, сега, кога го спомнав зелениот лист на зеленчук, кој што содржи магнезиум, поради тоа би рекла дека е идеална храна за детоксикација. Втор момент, кога сме под стрес, значи, ова не станува збор сега за деток само после празниците, ова е и во текот на целата година. Кога сме под стрес, едноставно не можеме ни плункови жлезди да лачиме. Контактот на телото со храната е прво во процесот на мастикација. Так. Заради тоа велиме малку да се смириме, па да го почнеме целиот процес на детоксикација. Втор момент за детоксикацијата што би спомнал. Претежно сите имаме висока концентрација на масти во црниот дроб. Детоксикацијата се врши точно во црниот дроб. Автоматски, ако имаме високо количество на масти, имаме и покачен инсулин. Инсулинот, ако побараме проширена крвна слика, па тогаш можеме да го добиеме како податок. Затоа би обрнала внимание на намирници со низок гликемиски индекс, значи простите шекери скроз да ги намалиме и безмасноти. Без масноти. Маснотиите, како би ги објаснила зошто без масноти? Тоа е како едно возило кое ќе му го наполниме резервуарот, а ние не возиме, значи не се троши тоа гориво, а всушност му дотураме. Да. Значи, мораме малку да го ослободиме телото, односно да ги ослободиме органите, правилно да работат, па да си се вратиме на оние стари навики. Навики, так. Ако може така да кажем. И сега, што е потребно? Значи, храна број 1 тука се чорбите. Бидејќи кога сме интоксицирани, никогаш нас и не ни се јаде. И тука велиме, ајде да го смириме телото, да не му даваме некоја храна која што ќе биде тешка за дигестија. Затоа велиме супи, чорби, чаеви. Јасно. Па така да денеска еден мал поташке направиме, каде што секако зелениот зеленчук ни е застапен, тоа е брокулата, карфиол и морковот. Тоа е веќе ставен во овој блендер, да, и тука има така? И прас. Значи, и прас. Да, добро. Така, кога веќе идеме на зелено, да биде скроз зелено. Е, сега да не бидам проварено? Проварено, да. Ова треба, е потребно само да се изблендира, да се ставиме омилен зачин. И
еве, ајде да не бидам толку ригорозна во однос на мастите. Значи, мастите, кога сме во процес на детоксикација, буквално со пипета треба да ги мериме. Или би додала само едно кафено лажиче. Нека биде маслиново масло, нека биде ленено масло и така натаму. Така да може ова да го изблендираме. Овде имаме само... се што спомнавме или прво само овошјето обарено, па после додаваме... Сега ќе додадеме, значи, зачин. Ајде, пред да бивер, го да, точно, да. Да добие еден пикантен вкус. А, сол. Е, сега, тука би го спомнала моќниот ѓумбир. Колку сол? Пожелба. Меѓутоа да не претираме, значи дозволената доза на дневно ниво ни е 5 грам. Тука би го спомнала моќниот ѓумбир. Значи, ѓумбир и лимон се едни од намирниците кои што секогаш се застапени во процесот на детоксикација, особено за чистење на жолчката. Значи, лимонот е едно фантастична намирница која што е кисела сама по себе, меѓутоа има неутрална пеха. Сушност, кога сме интоксицирани, ние и нашето тело е закиселено. И што ни треба, значи, да смениме пеха вредностна, односно алкализација на телото. Затоа ќе кажам ѓумбирот за да му подпомогне на црниот дроб да ги намали мастите и учествува во процесот на чистење на жолчката. Може само малку масло ненат. Еве ова, е тоа беше, значи на како што кажавме, на мала кафена лажичка масло. Да барам пипета. Така ти кажа, со пипета. Така точно, да. Добро? Добро, доволно е. Ова само убаво да се изблендира. После лимон? Лимонче од после ќе ставиме, да. Ќе блендираме. Има струја. Ама овој ни е комплицираниот блендер. Знаеш, овој е историскиот блендер. Треба баш да биде избелено? Па да, баш. Добро. Одлично. Доволно? Доволно, да. Мене ми е заради ѓумбирот. Доволно. Ѓумбирот кој што не беше во поголеми парчиња, па да не остане. Ако не е доволно избелиран, па ќе се одстрани. Добро. Значи, може да го претуриме, да видиме како изгледа овој поташ. Како густа супа. Како? Па, токму и тоа е. Тука може да се додаде луто пиперче, може да додадеме макдонос. Јас овој пат ќе наредни ми се житарките како да ги консумираме во процесот на детоксикација. Бидејќи доволно овесот го користиме, не само јас и другите ваши гости, јас тука би додала малку варена хелда. Зошто ја одбрав хелдата? Хелдата е една од оние топ зимски житарки. Со протеински состав, многу сличен на пченицата. И со голема содржина на диетални влакна. Токму за нашиот дигестивен систем да се исчисти, нас не е потребна голема количина на диетални влакна. Па овој не изгледа така лошо и не е така... И вкусно е, само сол ми фалеше, малко по-малко сум ставил. И ќе кажам дека тука може да додадеме, еве ќе ги спомнам, може ким да се додаде и анис. Значи, кимот и анисот во процесите на детоксикација учествуваат токму за да ги намалат гасовите во телото, бидејќи сепак таа непроварена храна прави некој си... процеси, значи перисталтиката на цревата е намалена и така натаму. Па така, ваквите чорби и како треба да бидат застапени во процесите на детоксикација. Кога бираме салата, рековме зелен лист над зеленчук или јас тука би ставила краставичка. Една најобична краставичка. Малку со лимон. Втор момент, кога станува збор за сезонска храна. Во периодов сезонска храна нас не е туршијата. Секако дека киселата зелка ја препорачувам. И тоа како? Може да се готви некоја постна сарма со печурки динстани, пак ќе кажам со минимално масло. И повторно тука да имаме лиснат ова зелен зеленчук. Ете, овој период јас повеќе празот го користам од колку кромидот во готвењето. Значи, кога станува збор сега веќе за чистење и детоксикација од тешки метали, ќе ги спомнам моќните боровинки. Тука, значи, улога многу голема играат полифенолите. Полифенолите каде све се содржат? Значи, ги имаме боровинките, ги имаме капините, какаото. Од кога не сме се напиле една чаша топло какао?
Јас да ти кажам го преферирам. Одлично. За да не ми се фати многу кафе во текот на работното време, па некако го ченџам. Во процесот на детоксикација и тоа како го препорачувам какаото да биде како една мала ужинка. Значи тука ќе ги спомнам маслинките, тука ќе го спомнам темното чоколадо. Тоа е тоа што не е дозволен. Значи овдека ајде да направиме едно мало смуди од боровинки. Добро. Доволни ми се 2 до 3 лажици, чаша вода. Цела? И, да, може цела да оди. И кога станува збор за јаткастите плодови во процесот на детоксикација, толку минимално, значи буквално ги бројме до 5. Ништо повеќе. Е, сега ова може убаво да се изблендира. Да, и ова ни е една ужинка. Скромничко. Многу скромничко, да. Јас најавив дека е многу сега ќе биде скромничко. Викаш 5 вакви баденчиња, па јас 5 одма само ги взимам вака. Добро. Значи, мораме да правиме контрола на мастите. Значи, за детоксикација се се блендира. Се се блендира. Буквално, значи, варена, динстана храна, блендирана храна. Тука можевме и малку дјумбир, меѓутоа пак тоа е и по вкус. Значи, ова е ужина или доколку наутро некој не чувствува глад. Добро. Да, може би ќе... Двете, затоа што горе ми остана... Така. Или густото поро. Во оваа комбинација може да иде буквално и лимони дјумбир. И како би ја искористила хелдата. Значи, за жал некогаш и процесот на... Ова може да се проба или не треба за понатаму? Не, слободно, не ни треба. Значи, ова се навистина брзи, кратки оброци, односно предлози како може процесот на детоксикација да си го спроведеме. Ова е во утрински до часови или подоцна во денот? Значи, ако имаме добра дигестија, ако имаме добра дигестија, може ова како ужина да биде. Значи, ако имаме добра дигестија, ако пепсинот добро нас не се лачи, немаме проблеми со надуеност, со киселини и така натаму, велиме 3 оброци главни, и ова може да биде и како појадок, меѓутоа може повеќе боровинка да се стави, за да биде погусто и така натаму. Додека, доколку нашата дигестија е послаба, тогаш идеме со 5 помали оброци. Односно, пак да бидат блендирани, пак да бидат... Ето така. И уште нешто што морам да го напоменам, дека во многу често кога сакаме сами детокс да се извршиме, значи многу често ги тргаме шекерите. На нашето тело му се потребни сложени шекери, односно сложени јаглени хидрати. Оно што треба да го тргнеме, тоа се простите шекери. Треба да ги тргнеме сладките, баклавите, како што ги спомнавме преска. Меѓутоа, нас не требаат јаглени хидрати кои што се со низогликемиски индекс, односно кои што имаат споро ослободување организмот да се ги зиме онолку колку што треба. И за крај, само накратко, значи би еден појадок убав, варена хелда, боровинки и малку мед. Значи, медот е дозволен, меѓутоа во многу минимална количина. Добро, во хелдата? Еве вака ќе ставиме на страна. Во посебно чинече. Само да го најдам јас ова што ми е. Некој ми чепка во алатот. Само да видам каде е тоа за метче. Еве го. Е, ова е веќе цел оброк. Како што кажав, хилдат има многу добар протеински состав. Добиваме полифеноли од боровинките и медот не само што е засладувач, тој е и лек. Така е. И треба што повеќе да го конзумираме. И впрочем, не само заради... Умерено да го конзумираме. Добро, да, повеќе помалку. Ако не му смета, може и да... Муабетот би беше не се овие само рецепти за нели прочистување и детоксикација, туку и за имунитет, кој што имунитет, ни е наистина така потребен овој период од годината. Па заради тоа на почетокот напоменав, ја повеќе би обрнала внимание од аерозаготувањето, односно она што сме го направиле. Отколку од пријадување. Кога станува збор колку време треба да трае процесот на детоксикација, би кажала минимум 2 недели,
или индивидуално до 4 недели. Mm-hmm. Значи не е нешто што трае 3 дена на не знам какви чаеви, една недела, не знам. Тоа може само да го влоши на што здравје. Точно, така? Точно. Значи, еве како што напоменав, се случува 2-3 дена да ги тргнеме скроз шекерите, дури овие добри шекери, и после неколку дена да осетиме замор, да осетиме болка во мускулите, болка во зглобовите и така натаму. Да, јасно. Добро, се надевам дека успеавме да ви дадеме идеја за детоксикација. По убав се ова, тоа сигурно успеавме, Татјана. И верувам дека без никакви проблеми во вашето здравје, се разбира ќе ги поминете и понатаму оние празници кои што ни следуваат, и ќе се грижите малку и за здравјето, и за имунитетот, а преку храната тоа најдобро се прави, така? Дефинитивно.